Со настапот на изборното првенство на Македонија, кое во саботата се одржа во Скопје, каратистите Мартин Стојменов и Димитар Јакимов, членови на карате клубот Партизан од Кочани, обезбедија место во репрезентацијата на Македонија за престојното Европско првенство, кое во месец февруари ќе се одржи во Швајцарија. Мартин Стојменов настапи во категоријата јуниори до 21 година до 60 килограми. Имаше доста добри натпреварувачи. Во мојата категорија беа тројцата најдобри натпреварувачи, исто така искусни, кои настапуваат веќе подолго време и во репрезентацијата. Бев премногу спремен, ги совладав сите натпреварувачи. Првата борба го совладав противникот од Металург, втората борба противникот од Прилеп од Бонсај и третата борба ми беше противникот од Тетово. Кога ги победив сите противници, третата борба исто така не ми беше важна борба, секако имав овозможено пласман за Европското првенство, но се случи една незгода, повреда на десното рамо, иако водев 2-0, ја предав борбата. Но веќе го овозможив пласманот за Европското првенство. На секој натпревар веќе настапуваат искусни натпреварувачи кои тренираат подолго време. Па за Европското првенство очекуваме некој пласман, некое место, ќе се спремаме добро и нормално очекуваме некој медал. Димитар Јакимов, како втор во својата категорија плус 70 килограми, обезбеди место во репрезентацијата. Победниците во своите категории од изборното првенство обезбедија учество на Балканското првенство, кое за две седмици ќе се одржи во Софија, Република Бугарија.